претседателе. Практично целта на амандманот да се воведе поголема правна сигурност за подносителите, особено со допрецизирање на постапката за поднесување на иницијатива за вклучување во годишниот план за изградба на енергетски објекти. За тоа да го направиме, потребно е во член 87, ставот 6, зборовите „и за кои постои голема заинтересираност од инвеститори“ да се избришат. Во ставот 7, во првата реченица, зборовите „влијанието на“ да се заменат со зборовите „влијанието врз“. Во ставот 9, во точка 4, по зборовите „документација“ да се додадат зборовите „за изготвување на годишен план за изградба на енергетски објекти и документација која ја доставува инвеститорот“. Во точката 6, по зборот „мрежите“ се додаваат зборовите „на секоја поединечна инвестиција прифатена во годишниот план за изградба на енергетски објекти“. Во точката 7, сврзникот „и“ на крајот од реченицата да се замени со зборовите „за секоја поединечна инвестиција прифатена во годишниот план за изградба на енергетски објекти“. Во точката 8, точката на крајот на реченицата се заменува со сврзникот „и“. По точката 8 се додава нова точка 9 која гласи: „Начинот на користење на јавно достапната платформа од ставот 11 на овој член и поднесување на апликации преку истата.“ Во ставот 11, зборовите „во случај на голема заинтересираност за инвестиции во одредени региони“ се заменуваат со зборовите „за поднесување на апликации за иницијатива“. Ставот 13 потребно да се избрише. Во ставот 14, кој станува став 13, во точката 1, по зборот „објекти“ се додаваат зборовите „за секоја поединечна инвестиција прифатена во годишниот план за изградба на енергетски објекти“. Во точката 4, по зборот „енергија“ се додаваат зборовите „и клима“. Ставот 15 станува став 14. Во ставот 16, кој станува став 15, зборовите „Регулаторна комисија за енергетика“ се бришат и ставот 17 во целост се брише. Ви благодарам, колега Јаревски. Го молам претставник